Најмалку двајца што седат денеска во владата се поврзани фамилијарно со оперативци на ДБК што го правеле досието на ВМРО-ДПМНЕ во 90-те години. Е, така да знаете. Најмалку двајца. И тоа, еве, ќе стеснам, не се ни од Знам, ни од Влен. Најмалку двајца од составот на Мицко се фамилијарно поврзани со оперативците на ДБК што го формираа досието на ВМРО наречено Темел, кое што ја го објавив у црните страници на УДБА. Многу одговорно го кажувам. И сега веќе мислам, она што се зборуваше, мечка, 90-те години дека пенетрирала тајната служба во ВМРО-ДПМНЕ, за да знае што прави ВМРО-ДПМНЕ. И тоа, нели, сите го знаеме горе-доле и доста од луѓето се познати како соработници. Сега веќе мислам дека службата решава целосно да го преземе ВМРО-ДПМНЕ. Тоа мислам дека го координира Бранко Црвенковски. Значи, не да биде присутна у органите, него да го преземе и да се представува службата како ВМРО-ДПМНЕ. И тоа е сега на дело, у овој момент службата се представува како ВМРО-ДПМНЕ.